Делчево ќе биде општина во која ќе има квалитетна вода за пиење до секое домаќинство. Голак ќе добие реконструирано и функционално детско одмаралиште. Ќе создадеме нова општинска индустриска зона, ќе го реконструираме главниот доводен цевковод за вода за пиење за градот Делчево, како и главните цевководи за селата Вирче, Град, Стамер и Цвегор. Централното градско подрачје ќе добие нов урбан лик со изградба на градски улици, нов модерен кеј на реката Брегалница, нови мостови, нови паркинг места, со особен акцент на градско зеленило во центарот на Делчево. Ќе ви презентирам само неколку проекти кои ќе бидат, значи, двигател за подобра економски стабилна општина Берово. Дислокација и изградба на нова и современа автобуска станица по модел на јавно-приватно партнерство, адаптација и пренамена на дел од паркот на кеј на река Брегалница во отворена младинска летна сцена. Нашата програма за Берово гарантираме содржи многу проекти кои ќе ни овозможат локален економски развој. И власта е свесна дека им се одброени деновите. И затоа единствена работа која што им преостанува да прават е масовниот поткуп. Ние во наши раце ја немаме полицијата на Спасовски, го немаме обвинителството на Русковска, но во наши раце имаме нешто што тие го немаат, а тоа е народот. На овие избори, на 17 октомври, ќе победи најголемата коалиција што некогаш се формирала во независна Македонија. Тоа е коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ со народот. Ако болеста е поткупот и криминалот на СДСМ и Заев, одговорот е тогаш масовна излезеност. Вашиот глас на овие избори е порака за тие што ја водат земјата 52 месеци. Дали сакате да продолжат да владеат уште 4 години и да ве крадат и лажат како што тоа го правеа изминативе 52 месеци? Нивното, драги пријатели, заврши. Крајот се гледа. Многу помина, а малку остана. Денови се во прашање. Се обидоа да не понижат, но не им дозволивме. Се обидоа да не изманипулираат, не им дозволивме. Се обидоа да не поделат, повторно не им дозволивме. Затоа излезете масовно и гласајте за бројот 7. Создади нова иднина. Промени, проекти, победи. Заокружи 7.